Учениците од Неготино и Струмица се покажаа како најдобри познавачи на правилата и техниките за брза и ефикасна заштита од пожари и со максимални поени го освоија златниот пехар на 31-виот државен квиз во организација на Противпожарниот сојуз на Република Македонија. Основното училиште Гоце Делчев во Виница се покажа како одличен домакин на учесниците кои стаса од 12 града во Републиката. Нема да биде нескромно на почетокот, ако кажам, а тоа веќе го спомни градоначалникот пред мене, дека се ногеме во Виница за одржување 31-виот Противпожарен квиз на Македонија. Долга традиција, навистина долга традиција. Задоволството е душно поголемо заради тоа што Виница е дел од сите овие 31 пожарен квиз натпревар, значи секогаш организирала квиз натпревари, била активна во сите сфери. Благодарноста за сестраната подршка од општината, сојузот ја нагласи со плакета за благодарност до градоначалникот Емил Дончев. За почеток морам да ја истакнам одличната соработка помеѓу локалната самоуправа, противпожарната единица и општинскиот противпожарен сојуз, како волонтерите во општина Виница кои траја долги години наназад, и ние секојдневно преку учење на доградување и тестување на терен придонесуваме за поголема безбедност и заштита од пожари. Учениците од Виница го освоија второто место во кадети после Неготино, а во јуниорска конкуренција најдобри се покажаа струмичани, па учениците од Крушево и Делчево.